10 смртоносни болести предизвикани од пушењето. Задоволствата од пушењето траат само неколку минути, но доведуваат до сериозни проблеми во текот на животот. Пушењето може да му наштети на речиси секој орган во вашето тело, од врвот до дното, и внатре и надвор. Можете да јадете пет порции овошје или зеленчук дневно и да вежбате редовно, но здравото однесување значи малку ако продолжите да пушите. Пушењето во текот на подолг временски период може да предизвика голем број сериозни болести, некои фатални, а други кои нема да ве убијат, туку ќе ве остават само со послаб квалитет на живот. Пушењето е една од најголемите причини за болести кои може да се спречат и предвремени смртни случаи во главно во развиените земји ширум светот. Во Англија околу 120.000 луѓе годишно умираат од болести поврзани со пушењето. На глобално ниво отпаѓаат повеќе од 440.000 луѓе од повеќе од 2,4 милиони годишни смртни случаи. 50% од долгогодишните пушачи умираат пред време од пушење. Голем број од нив кога ќе наполнат 35 до 40 години. Поголемиот дел од луѓето кои умираат од пушење ќе страдаат од една од трите главни болести: рак на белите дробови, коронарна срцева болест или хронична обструктивна белодробна болест, наречена ХОББ. Пушењето е водечка причина за рак и смрт од рак. Предизвикува рак на белите дробови, хранопроводникот, гркланот, устата, грлото, бубрезите, мочниот меур, панкреасот, желудникот и грлото на матката, како и акутна миелоидна леукемија. Околу 90% од сите смртни случаи од рак на белите дробови се предизвикани од пушење, а пушењето е исто така најголемиот фактор на ризик и за голем број други видови на рак. Севкупно пушењето е поврзано со една третина од сите смртни случаи од рак. Во Америка, еден од секои четири луѓе умираат од рак и повеќе од половина милион луѓе годишно умираат од оваа болест. Пушењето предизвикува многу сериозни ефекти за време на бременоста и врз трудницата и врз бебето. Бремената жена која често пуши е изложена на поголем ризик од спонтан абортус и други компликации, како што се крварење, одвојување на плацентата, ектопична бременост и предвремено породување. Постои можност да се роди бебе со мала тежина или мртво родено бебе. Може да има некои вродени дефекти кај бебето. Еве листа на 10 смртоносни болести предизвикани од пушењето. Колку повеќе пушите, толку поблиску ќе станете жртва на една од овие болести. 10 смртоносни болести предизвикани од пушењето. Под еден. Хронична обструктивна белодробна болест, позната како ХОББ. Два. Кардиоваскуларни срцеви болести. Три. Рак на белите дробови, рак на хранопроводникот, рак на гркланот, рак на устата, рак на грлото, рак на бубрезите, рак на мочниот меур, рак на панкреасот, рак на желудникот, рак на црниот дроб, рак на пенисот и грлото на матката. Четири. Емфизем. Пет. Хроничен бронхитис. Шест. Астма. Седум. Мозочен удар. Осум. Хипертензија. Девет. Атеросклероза, акумулација на масни материи во артериите. 10. Импотенција.